Дебитантот во Втората македонска фудбалска лига, Камјани, сериозно пристапи кон градењето на ростерот за новата сезона, а тоа се потврдува преку серијата засилувања кои овој тим ги промовираше, но при тоа се работи за сигурни и проверени имиња, комбинација од искуство и младост. Новото име во таборот на Камење е Веби Ислами, кој доаѓа како позаемен играч од прволигашот Струга Тримлум, а претходно настапуваше за тетовска Шкендија, од каде ја започна кариерата, а минатата сезона како позаемен играч го носеше дресот на Кожув од Гевгелија. Ислами е 20-годишен талентиран фудбалер. Ново име во тимот на Камење е Бесар Терџепи, фудбалер кој потекнува од академијата на тетовска Шкендија. Низ неговата кариера, 26-годишникот настапуваше за прволигашот Арсими, од каде доаѓа во редовите на дебитантот Камење, а беше дел од Воска Спорт од Охрид, Велешки, Борец, Дрите и Гостивар. Претходно Камење ги претстави Арбин Курти, како и искусните Љупчо Трпески и Арсим Ламалари, а беа представени и Индрит Шакири, Бујар Абази, Албион Муслио, Арџан Зибери и Амин Шакири. Екипата на Камење минатата сезона беше шампион во Третата македонска фудбалска лига Запад, а потоа преку бараж го совола тимот на Победа Валандово на градскиот стадион во Штип во пренос на М телевизија и испише историја пласирајќи се во Втората македонска фудбалска лига. Инаку, Камење веќе означи старт на подготовките и тимот е во тренажен процес, а ќе бидат одиграни неколку пријателски натпревари за проверка на формата. Новата сезона, која започнува на 15 август, Камење ќе отвори во Битола против ланскиот прволигаш Пелистер.